вие може да сторите за вашата земја. И наскоро потоа 51 волонтер замина за Гана за да работи во образование. До следната година преку 3000 волонтери веќе служеа во 37 земји низ светот, од тогаш до сега 215.000 американци имаат служено како волонтери на Мировен корпус на секаде во светот. Мировниот корпус промовира мир и пријателство и е доследен на 3 цели. Кои се тие цели? Yes, the 3 goals of Peace Corps have not changed since 1962, so they're very solid. The first one is to provide interested countries in trained manpower and women power when requested. So we only come to countries when we are invited. Трите цели на Мировен корпус не се променети во 52 години постоење. Првата цел е да им се обезбеди на луѓето од земјите домаќини помош со тоа што се носат волонтери кои што можат да помогнат со своите искуства и знаења. И важно е се напомне дека Мировен корпус, програмата на Мировен корпус се отвара онаму каде што има интерес и каде што е побарана страна земјата домаќин. And the second goal is to help promote a better understanding about Americans on the part of the people served. So we come not as diplomats, not as businessmen, not as international students. We come people who want to build bridges of friendship. And to that end, we live in local communities. Many of our volunteers are in villages, and we work with local people, we work in local institutions, and we care very much about establishing a positive relationship between Macedonia and the United States. А втората цел се однесува на промовирање на подобро разбирање за американската култура од страна на луѓето во земјите домаќини. И во таа смисла волонтерите, значи не се луѓе кои што се дипломати или бизнисмени или студенти, тоа се просечни американци кои што имаат различно потекло, различно образование, различен бекграунд, но кои што се отворени за едно вакво искуство и кои што работат со локалните луѓе, живеат со нив и едноставно стануваат дел од заедницата и се обидуваат да помогнат во оние области каде што им е потребна помош. And the third goal, is for us to take back to the United States, back to Americans, the people that we have served, more information about the people that we have served. So all these Peace Corps volunteers who have served in Macedonia will always care very deeply about what has happened in this country and what will happen in this country in the future. It really does become your second country, and you will always care about what happens. And volunteers will return back to Macedonia to see their friends and their families and their colleagues. There is a connection that is for life. We will never forget you once we've lived with you for 2 years. Третата цел е повторна културна размена, меѓутоа овој пат за да може да научат американците нешто повеќе за културите во земјите каде што служеле волонтерите. И тие волонтерите кога се враќаат назад во Америка после својата служба го споделуваат своите искуства, зборуваат за пријателствата што ги оствариле и секогаш ја носат таа земја во своите срца, за секогаш таа останува нивни втор дом. И секогаш ќе бидат понатаму се заинтересирани за тоа што се случува во таа земја, за еднината на таа земја и пријателствата што ги прават остануваат за секогаш. And then the last thing I want to mention in the third goal, which I think is extremely important, our volunteers return global citizens. And they never ask the question any longer, what's best for the United States? They ask the question, what's best for the global community? Because they are now global citizens. And I like to tell the story of Senator Dodd, former Senator Dodd, who was the chairman of one of the most powerful committees in the US government, which is the Foreign Affairs Committee. And he used to say he never took a vote on any international issue without considering what the impact would be on his village in the Dominican Republic, where he served as a Peace Corps volunteer. And I find that very powerful. И последна работа што би сакала да напоменам во врска со третата цел особено е тоа што кога се враќаат волонтерите назад после својата служба, се враќаат како граѓани на светот. И тие повеќе не се прашуваат што е добро за Америка, туку прашање што си го поставувате е што е добро за глобалната заедница, за светот.
и стануваат подобри луѓе на тој начин, и Америка станува подобра во односите со светот на тој начин. Она што често го цитирам е една реченица од сенаторот Дот, кој што е поранешен председавач на секторот или одделот за странски прашања во американската влада, кој што бил волонтер на Мировен корпус во Доминиканска република, кој вели: јас никогаш нема да гласам на некое интернационално прашање, меѓународно прашање, се додека не размислам добро како влијание ќе има тоа, мојот глас како влијание ќе има врз селото во кое што служе во Доминиканската република. И сега некако ми се наметнува прашањето кој се може да биде волонтер, кои се неговите работни задачи и колкав е временскиот период на нивната служба? Who can be a volunteer? Yes, U.S. citizens have to be a U.S. citizen, and you have to have a college degree. There's no age limit to Peace Corps. In fact, 20% of our Peace Corps volunteers actually are over the age of 50. They wanted to join the Peace Corps in 1962, but for whatever reason weren't able to, and now they're retired and can come, and they're extremely valuable. So there's no age limit, and just about anybody who's a U.S. citizen with a college degree can join. Значи, секој кој што е американски граѓанин може да биде волонтер на Мировен корпус, и еден од условите е да има минимум високо образование. Во однос на возрастната граница, практично нема возрастна граница. Интересно е се спомене дека дури 20% од волонтерите што служат се постари од 50 години. They come for 2 years, but they can extend up to 5. And we also have, on top of the 2 years, 3 months of preparation, training. Excuse me, so they learn the language. Our volunteers have learned Macedonian and Albanian. They learn the cross-cultural differences that they may encounter, and then they learn a bit about a practicum for the work that they will be doing as well. Службата на волонтерите е 2 години, со можност да се продолжи до 5 години. Оваа служба вклучува и 3-месечен период на обука пред започнување на службата, во кој период волонтерите го изучуваат локалниот јазик, во нашиот случај македонскиот, некој од нив и албанскиот, во зависи од тоа каде ќе служат. Учат за културолошките разлики, учат исто така добива стручна подготовка за програмата во која што ќе работат и така натаму. Со самото тоа што тие се волонтери, тоа значи дека не добиваат плата за тоа што го работат. Како се покриени нивните основни трошоци за живот? Yes, they do. They come as volunteers. Excuse me. So they receive no salary, but they do receive a small living allowance. So they live very much on the local level. We also give the host families who care for the volunteers a small stipend as well. Точно е, бидејќи се волонтери не добиваат паричен надомест, односно добиваат многу мал джепарлак или паричен надомест за да се покријат основните животни трошоци, а Мировен корпус исто така ги покрива трошоците за семејствата домаќини каде што се сместени некои од волонтери. Ајде сега да кажеме кои се земји во светот побарале помош од Мировниот корпус и каде се ги има вашите волонтери? We have, right now, there are 7,000 Peace Corps volunteers serving in 70 countries all over the world, Africa, Asia, Latin America, Europe. And here in this region, we have volunteers in Moldova and in Albania, and we've just opened a brand new program in Kosovo. Previously, last year, in fact, we had volunteers that were in Bulgaria and Romania, but since they've joined the EU, Peace Corps has pulled out. And then we just took out 240 Peace Corps volunteers out of the Ukraine. And when the conditions are strong again, they'll be able to go back. But right now, they're out of the country. Во моментот 7.000 волонтери се во служба во околу 70 земји во светот, во Азија, во Европа, во Јужна Америка. Во регионот, освен програмата во Македонија, има програма и во Албанија, и во Молдавија. Отскоро е отворена програма и во Косово. До минатата година имаше програми во Бугарија и во Романија, беа затворени затоа што кога тие земји влегоа во Европската унија. Исто така, најголемата програма на Мировен корпус е во Украина, која што за жал во моментот мораше да биде прекината заради политичките случувања и 240 волонтери требаше да бидат евакуирани со надеж дека повторно ќе се вратат кога ќе се среди ситуацијата. Со формален меѓудржавен договор подпишан во 1996 година и со подршка од Министерството за образование и наука, Министерството за локална самоуправа, Мировниот корпус во Македонија работи со организациите и училиштата со цел да се реализираат различни потреби на нивните заедници.
речи, колку волонтери во моментов има во Македонија и на што е фокусирана нивната работа? Right. We have 72 volunteers in country right now. There have been 500 Peace Corps volunteers since we opened, which was 1996. They serve now in two main groups. One is in English education from primary school all the way through college. And then we have a community development volunteers who work with non-governmental organizations or possibly municipalities on things like grant writing, fundraising, strategic planning, things of that nature. So those are our two main projects here. Значи во моментот има 72 волонтери кои што се во служба во Македонија, а од 96-та до сега преку 500 волонтери имаат служено во различни делови на Македонија. Главно работиме во два сектора или две програми. Едната е програма за унапредување на наставата по англиски јазик на сите нивоа, од основно училиште, средно па дури на универзитетско ниво. А другата програма е развој на заедниците, во чии што рамки волонтерите работат во невладини организации, во општини, на различни проекти и активности каде што има потреба. And then the only other thing I want to mention is the volunteers do many wonderful secondary projects in addition to their primary project. So we run 2 leadership camps for young men and women, 2 different camps, and training them how to be powerful, successful leaders for the future of Macedonia. We are in charge of the National Spelling Bee, the National English Language Essay Contest. We run camps for elementary school children for a week all throughout the summertime for elementary school kids. Many other really wonderful activities that the volunteers themselves find and get involved in. Yeah. Освен овие примарни активности, многу од волонтерите се вклучени во секундарни активности, како што се на различни видови на кампови, особено оние популарни се тие за промовирање на лидерство кај младите, кај млади момчиња и девојчиња, потоа организирање на национален надпревар во пишување на есеи на англиски јазик, национален надпревар во спелување на англиски јазик, различни видови на кампови за учениците од основните училишта и многу други активности кои што се доста популарни во училиштата низ цела Македонија. Убаво кажав јас, нештата се многу поинакви од како функционира оваа агенција. За крајот разговорот, логично, кон што ќе бидат насочени идните планови и активности на мировниот корпус овде во Македонија? We will have our next group coming, 45 Peace Corps volunteers arrive in September. That will be group 19. So that'll be our 19th group. And we will continue in the 2 programs that I told you. We just every year try to get better and listen to the needs of the country and to our counterparts. And then in March, every March, we have a campaign where we are asking if there are people who would like to receive a Peace Corps volunteer or like to host a Peace Corps volunteer so that we can continue to have new, fresh, and really solid, good projects for them. So both Macedonia and the United States benefit from it. Значи, од следните активности, во септември ни пристига новата група, 19-та поред на волонтери, која што ќе се состои од 45 нови волонтери. Во однос на активностите се надеваме продолжиме понатаму со оние кои што биле успешни досега, каде што има интерес и секогаш бараме начини, нови начини, подобри начини како можеме да помогнеме на различни нивоа, каде што се присутни волонтерите. Исто така би сакала да напоменам дека во март обично организираме, тоаш почнува циклусот за идентификување на нови организации и училишта кои што сакаат да соработуваат со нас, така што би ги повикале сите кои што се заинтересирани да ги следат овие активности. Во март обично почнува тој циклус, меѓутоа во текот на целата година сме отворени за ваква соработка. Драги мои дами, мене ми останува да ви се заблагодарам за одвоеното време и за разговорот. Kathleen, it was a pleasure. Thank you so much. Јас се надам дека повторно ќе закажеме средба, ќе ги кажеме сите оние информации за работата која што мировниот корпус ја прави и за која што, како што кажав на почетокот, дефинитивно ја прави еднината на земјите ширум светот да биде многу посветла. Благодариме многу. Ви благодарам уште еднаш. Во продолжение правиме кратка пауза, веднаш потоа и останатите разговори за ова денешно издание на Македонија наутро.